Здравствениот дом во Пробиштип е комплетно реконструиран и гасифициран со донација од САД. Моментот кога сите активности беа завршени го одбележаа посетата на министерот за здравство Венко Филипче и генерал-мајорот Грегори Најт и вршителот на должност амбасадорот на САД Ерик Мајер. Сакам да се заблагодарам за помошта која што во континуитет ја добиваме од нашиот најголем и најважен стратешки партнер САД во делот на менаџирање на ковид кризата, но и генерално во изминатите повеќе од 20 години, особено во секторот здравство. Кажа министерот Филипче. Она што го гледаме денес овде во здравствениот дом во Пробиштип е резултат на повеќедецениска соработка, што резултира со успех во корист на граѓаните на Пробиштип. Ви благодарам на сите присутни и за тоа што имав можност да го воочам навистина импресивниот одговор на Северна Македонија во ковид пандемијата, како и за реализираните донации кои доаѓаат од владата на Соединетите Американски Држави. Изјави генерал-мајорот Грегори Најт. Реконструкцијата на оваа важна институција за граѓаните на Пробиштип е многу важна, бидејќи сега таму условите за лекување се сосема поинакви. Станува збор за донација во вкупна вредност од 200.000 долари. Проект каде што комплетно се промени кровната конструкција, подобри услови, односно реконструкција на просториите каде што се стационирани вработените, односно докторите и медицинскиот персонал од брзата помош, но она кое што е најважно, а во изминатите години многу граѓани реагираа на овој објект, односно загревањето, општина Пробиштип ја доби првата јавна институција на гас, каде што комплетно се промени системот на греење.